Точно така, според сѐ уште неофицијални и непотврдени информации, еден од приведените бил поранешен командир на полицијата во овој град. Инаку, повеќе лица, меѓу кои двајца полицајци, се приведени по синоќешната голема полициска акција во Гостивар, како осомничени дека се поврзани со случајот Чекан, информираа од Министерството за внатрешни работи. Оттаму рекоа дека повеќе информации за овие приведувања ќе има денеска. Во полициската акција Чекан, што беше спроведена на почетокот од декември минатата година, досега се приведени повеќе лица, меѓу кои и адвокати и извршител, кои се товарат за злосторничко здружување, изнуда, лихварство и перење пари. Групата дејствувала на подрачјето на Западна Македонија. Прво осомничениот Фадил Ошхлани, кој е сопственик на дискотеката Golden Night во Гостивар и луксузниот хотел Golden Place во Маврово, во декември успеа да го избегне апсењето, но по два месеци, на почетокот од февруари, тој беше пронајден и уапсен во куќа на иселеник во Гостивар.